советувањата од владата досега е втора година од кога ова влада е на власт. Значи, од првите средби со вице-премиерот и со премиерот поминаа 2 години. На секоја средба за наредни 2-3 месеци ни беше ветувано дека ќе се реши проблемот. Проблемот го знаете, значи неисплатени 20 на плати, 7 години неисплатени придонеси, 150 души како технолошки вишок заминавме, неисплатени отпремнини. Значи, на сето згорато, остане уште 6-70 души во фирмата, значи нема 6-7 месеци здравство, не се осигурани социјално, не се осигурани здравствено, нема осигурување она што е за повреда колективно при работа. Значи, ни една фирма во држава, јас мислам дека не постои со такви проблеми. Значи, фирмата буквално функционира за 5 мина, да зема редовно плати, а тие се управни одбори, 2 извршни директори. Значи, буквално тие вработените, нема сега кој таму да крени гла, 50 души останаа, не се, ви кажав, ни здравствено, а ни плата не зема. А во меѓувреме си прима Вујковци, Чичковци, внуци, си се наполни фирмата со нови работувања, а не знам како функционира фирмата, значи. По сите правила и прописи од држава, досега требаше 1000 пати да поиди во стечај таа фирма. Кој ги штити и зошто ги штити, не знаеме. Значи, денеска дојдовме овде за да закажеме средба со недопирливите, што вика колега, со премиеро, со вице-премиеро, за последен пат да си ги искажиме маките и со намера се до решавање на проблемот од Каршиево паркот ќе поставиме 20 шатори. Се дори не го реша проблемот, не си одиме.